предлагам да ја слушнеме изјавата на неделата. Во сите овие разговори, комесарот Хан, а и предходно госпоѓа Могерини, беше многу директно. Тргнете по пат на реформите. Дајте ни причини. Ќе отвориме предпристапен диалог. Поглавијата 23-24 ги гарантира дека ќе отворат. Тоа е правосудство и безбедност. Ваша анализа околу оваа изјава? Па, убава изјава, убаво срочена, точна изјава. Што тоа значи? Тоа значи дека ќе ги почнеме преговорите со Европската Унија и кај да е, влегуваме таму. Се е тоа убаво, но другиот ден Европската Унија го демантираше заев дека се договориле дека ќе отпочнат преговори за членство во Европската Унија. Добро, тоа се финти, европејците лажат. А нашиот не лаже. Нашиот никогаш не лаже, значи тој нонстоп ја говори вистината, а ако ви интересира кој лаже во Македонија, тоа е другата страна, Груевски. Примери, еден куп, ќе наведам само 2-3. Еве, универзална сала. А дојде март месец, они ќе ја прават универзална сала. И така е години наназад, еднаш, два пати, три пати, никако се почне со реконструкција на универзална, така ли е? Така. Е, па така е сега. Палмите, поголема брука, не знам. А па токазот, па и да не го коментирам. Добро, сега да се вратиме ние на нашиот заев. Ај. Тој исто така кажа дека и не е разговарано околу платформата со ДУИ без Алијанса. Да. Не, за албанската платформа воопшто не е разговарано. Да, ама во средата албанските пратеници од ДУИ без и Алијансата го демантираат. Цело време зборуваат дека се разговарало околу платформата. Лажат и албанците. А нашиот не лаже. Ич. Ич. Значи тоа е човек што не знае да лаже и човек што го поддржува народот. Еве сега ќе демонстрирам. Дечко, дојде мал, дојде малце, дојде. Дојде, дечко. Здраво сина. Здраво, здраво. Еве камера тука, сега те прашам нешто, ти која година си? Четврта. Средно? Да. Што мислиш за Заев? Оф, многу го почитувам Заев, пошто екстерно ќе ни го укине. Значи се е најмило за него. Ај, така све... си е. Браво, браво. Права цука фана, нема екстерно. Уживај, брате, уживај. Супер. Видовте, слушнавте, така? Така е. Госпожа, може ли една секунда ако сакате? Еве една згодна госпожа. Поверете, госпожа. Дојдете на ово. Не се срамете, кон камерата, ако сакате. Што да. Мислите Добро. За Заев? Па мислам дека е топ. И ќе ви кажам зашто, затоа што ќе ја донесе, ќе ни ја врати ефтината струја и ќе можам на мира да си перам, да си пеглам, да си бидам домакинка. Така е. А дали можевте до сега тоа да го правите? Не можев да го правам тоа и ќе ви кажам така? Зашто, Супер. Заради тој проклет Груевски, затоа што не ни ја врати ефтината струја, па морав да се пеглам. А сега, кој ќе имам ефтина струја, ќе можам и да перам и да пеглам, тоа е. Ќе бидете домакинка. Класично. Наместо да се пеглате. Така е. И благодарам госпожа, се на јуво. Слушнавте. Тоа се реакциите на нашите луѓе. Да, да, точно. Сваќам, а сега предлагам да погледнеме уште една изјава. Се што имам ја тука во државата. Ме боли македонштината овде, директно. Добро, тоа е изјавата. А, како стоите вие со македонштината? Па искрено, ако збориме, и мене македонштината многу ме боли. Значи, мене македонштината ми е во срце. Македонија е во опасност, знаете од кого, но ќе ја оправиме работата. Заев ќе ја оправи работата. Не се сомневам во тоа. Во оваа пригода се надевам дека благодарение на него ќе заработам милионче евра, зборувам, тендерче ваму, тендерче онаму, па да ви кажам искрено, со милионче во џеп, македонштината помалку боле. Е, така е. Ви благодарам на искрената анализа.